Како и секој празник, како и секоја година, така и оваа година, овде цените се многу поскапени и очигледно тоа веќе стана традиционално кај нас секоја година за празникот. Она што можев да го забележам овде, пред малку прошетав малку, ги видов отприлика цените како се движат, па еве како краставиците се од 50 до 60 денари, компирот е 100 денари, пиперки може да најдеме за 80 денари, тиквичките 20 до 25 денари, морковот е поскапен до 50 денари, патлиџанот е 60 денари, пиперките се движат од 80 до 100 денари. Ајде, еве да видиме овде што мислат граѓаните за поскапувањето на цените. Добар ден, господине. Добар ден, добар ден. Што мислите, цените? Така. Видите што убаво снабдено е пазарчето, али кога ќе видиме дека цените се од ден по ден за празников се поскапи, мислам дека не е достоинствено за еден ваков празник, празник што се викаме над празниците. За секој граѓанин сака на својата софра дома да однесе нешто потазе, али да биде малку поевтинко, али со ова не знам дали тие го ценат или го почитуваат овој празничен ден, ден што викаат сабота, денот на годината, сакат секој граѓанин да снабди и да земе што може повеќе за да биде нивната трпеза побогата и поубаво наредена. Би кажал дека, да направиме една споредба, не би сакал сега навлегувам во верските обичаи или во националните, само сакам да кажам дека кога ќе дојдат некои нивни празници, многу работи се многу поевтини за разлика од нашите. А нашите сакаат на денешен ден да спечелат во името на народот, во името на нивниот џеп. Затоа сакам да апелирам до сите да го почитуваат празникот, ама не на овој празник да се печели и да одредени структури профитираат. Така, ви благодарам многу. Молам и за вас, имајте убав ден. Ви благодарам исто така, имајте убав ден и среќен празник. Благодарам и за вас. Ајде да видиме сега уште некои од граѓаните овде што мислат за цените. Еве, добар ден, господине, може едно прашање. Што мислите за цените, дали се премногу високи? Па, за време празнициве сигурно се повисоки. Ако има, што викаат во Струмица биле таа цена, овдека мораме да покачиме. Не ми се верува, секој празник ги покачуваат цените. Тоа не е добро за народот, мислам. Народот нема пари, а они се вадат ова, де онова. Нема и не може да земе. Ви благодарам многу, господине, имајте убав ден и среќен празник за многу години, празникот нека ни е. Нека ни е. Така, како што кажавме, ете и од она што го слушнав овде пред малку е дека продавачите овде на тезгите се вадат дека цените се високи и дека се резултат на одлуките на големите трговци.